Кажи ми, мајко, кажи ми, која мома да ја одберам? Уште не сме си отишле, а едвај чекам да дојдеме пак. Кој е бил во Офнет, знае дека една од главните теми на Паузи ни е храната. Абе, два тостери држиме во кујна, па и два фрижидери. Зимава од уста не ја вадиме Ники. Гостилница Ники и нејзините три зимски убавици. И тука се кријат. Но пред да се видиме очи во очи, имав гурманска предигра со мезињата од нивното сериозно зимско мени. Овчево е врв. Ова имате појма што е? Свака част. Леле, морам уште една. Не знам како ќе се живее вака. Ники има габаритно искуство од 36 години, во кое се измешани умот и талентот на три генерации. Како да си на гости кај некој баба и дедо, кои везат во кујна автентични македонски домашни јадења. Проблем, така? Кога последен пат, на пример, сте јаделе чомлек во кафана, со часови динстан, со љубов зготвен, од баба научен? Прекрасноти. Значи, мајка ми прави профи чомлек, многу добар, а ова е прв пат да јадам чомлек во кафана. Мама, сериозна конкуренција имаш. Кај Ники, секој залаг е празник за човечките сетила. Невозможно е да се каже што е врвот. Убавици да си ги доближам, да се запознаеме подобро. Коленово ме врти нешто, да почнеме од коленицата, а? Колку е меко, луѓе. Душа. Ќе подборшал. Една од поентите зошто да се живее во зима. Ова е другата убавица, тетка Тава. И ми личи ова у години дека е. Е, за Тавата, драги мои, тешко се пренесува опис. Тава Ники е еден од нивните заштитни знакови. Во неа се крие раскошна симфонија на три вкуса: свинско, телешко и јагнешки кукурек. Како микс на феноменални вкусови. Ау, ова е за гурме. Ако умот ви врти на кај велешка пастрмалија, ја имате тука оригинал. Третата убавица е велешанка, инаку. Оросена е со малку пастрма, колку за шмек. Тестото е меко, свинското е вкусно. Браво. Не можев да прогласам највкусна од трите и за најубава си ја избрав четвртата убавица. Има уште една. На здравје, мач. Тешко ми беше да изберам и омилено благо. Се беше незаборавно. Ама традиционалниот речал не смеете да го скокнете ако сте кај Ники. Слатко од тиква и модар патлиџан кои лежат на маџун. Магија ми се случи во устата. Ау, човече, вакво нешто немам јадено. Многу уникатно, многу. Ники, браво за се. Од првиот до последниот залаг. Живели со чашките на дедо.